Директор на јавно претпријатие во Делчево заработи кривична пријава заради несовесно работење во службата и злоупотреба на службената положба и овластување. Надворешната канцеларија за криминалистички работи Делчево поднесе кривична пријава против СС од Делчево поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување и несовесно работење во службата. Пријавениот во својство на службено лице, директор на јавното комунално претпријатие Брегалница Делчево, ја злоупотребил својата службена положба и овластување и во периодот од декември 2023 година до април 2024 година не го испочитувал општиот колективен договор за јавниот сектор и Законот за работни односи, при што на 76 вработени во претпријатието не им исплатил уште по 3500 динари по вработен, со што ги оштетил вработените со вкупна сума од 266.000 денари.